Денеска СДСМ поднесе кривична пријава против судијката Александра Поп Стефанија. Одлуката на Поп Стефанија да се прогласи специјалното јавно обвинителство ненадлежно околу случајот за уништување на опремата за незаконското прислушкување е спротивна на законот. Во име на владеењето на правото и законите, одговорност за незаконски одлуки мора да има, затоа што никој не е над законите. Поп Стефанија е незаконски назначена во Одделот за организиран криминал, спротивно на одлуката на Судскиот совет да суди во Одделот за прекршоци, спротивно на Законот за судовите и спротивно на Правилникот за работа на судот. Заради неправилности и незаконитости на решението на Поп Стефанија, со кое што го прогласи специјалното јавно обвинителство за ненадлежно, Кривичниот совет на Основниот суд Скопје 1 треба итно да го укине. Потсетуваме на обврската на Судскиот совет да поведе постапка за нестручно и несовесно работење против судијката Александра Поп Стефанија, што донесе решение спротивно на законите. Исто така, Судскиот совет има обврска да поведе постапка за нестручно и несовесно работење и против претседателот на Основниот суд Скопје 1, Владимир Панчевски, заради флагрантното кршење на законите и прописите. Овие незаконски одлуки се очигледен обид да се одбрани криминалната власт од правдата и од законот. Ништо друго. Но нема бегање од правдата. Правда ќе има, секој што го прекршил законот ќе одговара. Нема спас за Никола Груевски и неговото криминално друштво.